Мали и големи деца. Се собраа децата. Големото дете на Орхан му удри шлаканица. Заплакаа земјата и небото. „Ако, ако, но ќе минеш низ нашата улица“, рече Орхан. Големото дете му удри уште една шлаканица. Се стресоа и небото и земјата. „Нека, нека, ќе ти покаже брат ми“, пак рече Орхан. Токму тогаш, од спротивната страна на улицата, доаѓаше Орхановиот брат Ерџан. Возеше велосипед. Големото дете ги стегна петите и исчезна. „Не бегај, плашливко ниеден, остани да се разбереме.“ Треперејќи од страв, големото дете низ отворот од својата врата гледаше како се оддалечува Орхановиот брат со велосипедот.